Слушате Пелагониска хроника. Радио Пела 96,8 FM. Настани на денот. Гори депонија Талинци. Што велат од јавното комунално претпријатие Комуналец? Опозицијата критикува. Од денеска почнуваат ригорозни контроли во маркетите и во другите трговски објекти. Внимателно со апликациите кои ги симнувате на Facebook по инструкции на друго лице. Измамен прилепчанец кој сакал да инвестира во криптовалути. Лекар од клиничката болница Битола добил подкуп по извршениот хируршки зафат и бил приведен од полицијата. Денеска облачно со максимална температура до 12 степени Целзиусови. Урбан маркетинг. Треба да знаеш во секое време со еден клик на radiopela.mk. Гласајте за 13 величенствени на Радио Пела. Отворете кој да било текст на нашиот портал и притиснете на банерот насловен 13 величенствени. И гласајте за луѓе и компании кои ставиле медиумски впечаток во 2024 година. Гласајте за 13 величенствени на Радио Пела. Кој е за вас најдобриот? Избираме заедно медиумски највпечатлива личност или компанија која дала најголем придонес во заедницата за 2024 и за која јавноста пројавила најмногу интерес. Но и за 5 млади луѓе кои ќе го привлечат најголемото медиумско внимание во 2025-та. Бидете и вие дел од манифестацијата на Радио Пела 13 величенствени. Заедно да ги избериме медиумски највпечатливите прилепчани. Урбан маркетинг. Со вас во студиото со гласовна поддршка Елизавета Филиповска. Веќе петти ден во тек е гаснењето на пожарот на депонија Талинци, кој според првичните информации најверојатно е предизвикан од човечки фактор. Во изминатите 4-5 дена јавното комунално претпријатие Комуналец работи на справување со оваа состојба со сите своји капацитети. Што велат оттаму? Во моментов гори стар отпад од пред повеќе години. Секако вид на отпад. Тоа е оној отпад што кога се градеше индустријската зона, добар дел се покри со земја од тој дел. Има страшарска служба, површината е огромна, колку и да се обезбедува, тешко дека може да се најде извршителот, да се забележи. Голема штета за здравјето на граѓаните. И онака воздухот е прилично загаден, ова е едно дополнително загадување на воздухот во нашиот град и нашата околина. Не е дознан сторителот, како и многу пати досега, и сега се надевам дека ќе биде откриен сторителот, како и сите депони во Македонија, ништо не е случајно. Сето е предизвикано од човечки фактор. Опозицијата е критикува оваа состојба. Тврдат дека Прилеп нема мерни станици за да го измерат енормно загадениот воздух. Неспособната и неодговорна локална власт на ДПМН ги труе граѓаните на Прилеп. Со денови наназад, аерозагадувањето во градот е видливо со голо око. Екстремно загадениот воздух штипи и на очи, и на нос, и на грло. И додека во останатите градови, кои ги мачи истиот проблем, градоначалниците бараат решенија за справување со загадениот воздух, на Борче Овчески такво нешто не му паѓа на крај на памет. За Јовчески и за ДПМН, прилепчани немаат проблем со загадувањето, бидејќи мерните станици не покажуваат такво нешто, а не покажуваат бидејќи ги нема.
Од денеска почнуваат ригорозни контроли во маркети и во други трговски објекти, најави премиерот Христијан Мицкоски поради високите цени. Во зголемувањето на цените кај одредени маркети, владата, изјавил премиерот, гледа напад врз стандардот на граѓаните. Тој вчера го поддржа најавениот бојкот од страна на маркетите, најавени за петок, нагласувајќи дека од почетокот зборува за поединци во овој бизнис кои шпекулативно сакаат да профитираат. Внимателно со апликации кои се симнуваат на Facebook по инструкции на друго лице. Измамен прилепчанец кој сакал да инвестира во криптовалути. Вчера во 10 часот и 40 минути во полициската станица во Прилеп, 61 годишен маж од Прилеп пријавил дека бил измамен од едно лице за сума од 175.000 денари. Според пријавеното, во периодот од средината на август до средината на септември, контактирал со лице кое го довело до заблуда дека ќе инвестира во криптовалути, при што бил наведен на неговиот мобилен телефон да инсталира мобилна апликација, за која тој мислел дека служи за купување на криптовалути. Преку апликацијата, лицето пристапило во неговиот мобилен телефон и аплицирале за добување на кредит од финансиско друштво, кој му бил пуштен на неговата трансакцијска сметка, од каде пак другото лице ги повлекло парите. Се преземаат мерки за расчистување на случајот, соопштуваат од СВР Битола. Лекар-хирург од клиничката болница Битола добил подкуп по извршениот хируршки зафат. Бил приведен од полицијата. Вчера во 17 часот во просториите на клиничката болница Битола, полициски службеници од СВР Битола го лишиле од слобода МС, 64 години, лекар во хирушкото одделение во клиничката болница Битола. Тој се сомничи дека сторил кривично дело примање подкуп, односно дека по завршен хирушки зафат побарал и примил подкуп од лице од Битолско. Кај него биле пронајдени одземени парите кои претходно биле обележани. МС е задржан во полициската станица и по целосно документирање на случајот против лекарот е поднесена кривична пријава. Временска прогноза. Денеска облачно во Прилеп со максимална температура до 12 степени Целзиусови. Утре метеоролозите најавуваат дека ќе има локални врнежи од дожд, особено во јужните делови, каде повремено ќе бидат поројни проследени со ретки грмежи. Во петок и сабота времето ќе биде стабилно, а во недела попладне, по текот на ноќта, кон понеделник и во понеделник, предпладне се очекуваат врнежи од дожд, а на планините снег. Во понеделник ќе настани и опаѓање на температурата. Временска прогноза. Продукција Радио Пела, јануари 2025 година. Уредник Гордана Цветановска, техничка реализација Никола Димески.